Откако влезе во сила одлуката за измена на режимот на сообраќајот на неколку централни улици во Кучани, мислењата во јавноста остануваат поделени. Кај голем дел од граѓаните ваквиот режим повторно најде на револт. Лошо е. Зошто? Молам? Зошто? Затоа што преоптеретење сообраќајот, разбираш, и со жителите, со сетото, а сите овие објекти тука што се биле, сите има гараж, пренаменија ги за дукани, за да земат оноа кирија, а колите се оставени на тротуарите, да не можат патниците и децата дека да помират. И сегде да се уведе, мислам, наплата на паркингоне, на кој му текне, што е ово? Обшината има трошкове, предпоставимо, да ги уреде тие паркинги, а не да плакат и реагират луѓето. Па негде е добро, ама негде па не е ни добро. Зашто? Па, зависи како сообраќајот како се одвива. Не е добро, како добро. За некој лошо, за некој добро. За ваквиот проблем повторно се дискутираше и на последната седница на Советот. Сашко Стефановски, член на Советот, на седницата го постави прашањето дали се размислува и дали има можност во најскоро време да се доведе сообраќајот на градските улици во ред. Дали размислувате, дали постои можност во најскоро време да се доведат сообраќајот на градските улици во ред, односно да биде барем како што беше пред неколку месеци, да речем, полуеднонасочно да видат дел од улиците, да се врате од најфреквентните улици да се пуштат во двата правци. На што градоначалникот Ратко Димитровски тврди дека со поставување на новиот сообраќаен режим резултатот е подобар и дека со завршување на работното време повеќе не настанува голем митеж. Јас ви тврдам од извештаите кои што се дека резултатот е сега подобар. Заради тоа што протокот е, освен во овие критични периоди што ги набројавте и вие, значи кога во периодот кога завршуваат сите целото работно време, имаме закрчување на тие две критични места. Тоа исто така вели граѓаните да имаат трапение се додека се изгради новонајавениот кружен тек над Кучанска река, за кој се потребни околу 700.000 евра. Инаку, овој нов сообраќаен режим во централното градско подрачје започна да се применува од 11. февруари годинава.